Почитувани, добро вечер. Министерството за внатрешни работи во координација со Јавното обвинителство во текот на вчерашниот и денешниот ден презема низа мерки и активности со цел расчистување на кривичното дело разбојништво, извршено меѓу 3 и 4 декември во склад на фирма во Јосифово, Валандовско, при што се одземени близу 2 тони марихуана. Веднаш по добивањето на пријавата, преземени се соодветни мерки и активности и по добиени оперативни сознанија, извршени се претреси во Арачиново, Горно Бојанци, Скопје, како и други локации, при што е пронајдена дел од дрогата, како и други предмети поврзани со кривичното дело, а приведени се и дел од осомничените. Досега имаме шест осомничени лица, за кои што имаме обезбедено докази, но истрагата се проширува и продолжува. Во координација со Јавното обвинителство од Гевгелија продолжуваме со преземање на мерки и активности се до целосно расчистување на